На три месеци пред почетокот на пописот започнаа пресметките за тоа колку македонци и колку албанци живеат во државава. Политичарите се погласни кога станува збор за бројот на албанци. Пратеникот на ДУИ Изет Меджити е на став дека во земјата живеат над 25% албанци и дека не треба да има дилема околу ова. Според сите индикатори, албанците ќе бидат над 25%, значи и по број на ученици, и по наталитет, и по многу фактори, значи сите тие индикатори говорат дека албанците се нешто сигурно нешто повеќе од тоа што биле на претходниот попис. Исто мислење има и неговиот колега Арбар Адеми. Витен школор 2017-2018. Домеќон ниче на низете ни мие дучна штате ду Македона. Со респективи 64 пресе низете 2%. Океј. Шиптар 60 мие е 709. 32 пресе 15%. Еле та тиер таш можам да ги. Е ча. Кам еден са нумера тиер интересантен. Мир по еле кто нукаш на баз етнис. Че е кан фми. По мбас асој се на цилен гјуе ндијекен мсим. Пратеникот на Алијанса за албанците, Халил Снопче, вели дека албанците не се помалку 29%. Не се имарим та мирчена, та дънате дюми е душит, не мун таке ми душиме. Се дикој му си бае чеви, дикој што тоа да имаме 35-40 причин. По не се марим тамилчена, та дънате види дюми е дю. Де не се статистикиш анализуем то левизија, та линч мриз, дек шмриз, превиди дюми е 3, дерима да видим дюми е 9. Му ју гарантој, се шиптарат нуг јан, ма пак се нисте нан причин. Од ВМРО ДПМН е партија која не го поддржува овој закон, вела дека пописот е политизиран. Мојот заклучок е дека не може да остане или да се отстрани дилемата дека има опасност да биде тоа политика. И јас одговорно тврдам дека од оној првиот 91 година па до оној пропаднатиот 2011 година во голема степен пописите беа политика наместо статистика. Вториот човек на Завод за статистика, Илми Селами, ги повика политичарите да не се мешаат таму каде не име местото, бидејќи како што вели политиката треба да стои подалеку од пописот. Легитимијашниот сем процес пуро статистикор, апсолутно ка гиш политика. Не се лејам гиш политика, гисмон политика, интенција политика се фута тати ку еден нук е као венде. Пор матепер кто реагимет партиве политики и влесој реагиме пр аритета по еднаве дитор политик. Последниот попис во Македонија е спроведен во 2002 година. Потоа имаше обити во 2011, но истиот беше неуспешен, а затоа има и судски предмет. Вообичаено во државите попис се спроведува на 10 години. Пописот во Република Северна Македонија е предвиден да се спроведе од 1 до 24 април годинава.